Поскапеа дел од цигарите. Пушачите на одредени брендови на цигари, односно на Вест Силвер, Вест Ред и Вест Вајт, како и на Валтер Вулф, Ронхил Блек и Ронхил Голд, од пред неколку дена плаќаат за 5 денари повеќе за своите кутии, откако е донесена одлука за поскапување на истите нешто порано од очекуваното постепено поскапување кое требаше да се случи во јуни. Инаку, според календарот за зголемување на акцизата за цигари, нов бран поскапување од јуни ќе удри по џебот на пушачите. За два месеци пушачите ќе плаќаат 4 денари повеќе. Дали новото поскапување на цигарите ќе влијае на пушачите за да прекинат од оваа штетна зависност, останува да видиме. Битолчани, барем оние кои денеска ги анкетиравме, со поделени мислења на оваа тема. Ништо нема да се намали. Мое мислење дека нема да се намали ништо. Можеби да се намали. И треба да се намали, да не пушат многу. Не ми се веруваат, јас од кога знам, еве, имам близу 80 години, то така се рекламирало и пак еве се сади тутунот и ред натаму. Треба да се намали, ако му се поскапи, сигурно мора да бидат Треба се намали. Внимателни малце и да се намали, ама таа нивна работа. Уште толку да е поскапено, па ќе пијат. Тоа е болест. Не верувам многу драстично намалување дека ќе има со цената. Поскапувањето на цигарите започна од 1 јуни 2015 година, кога се зголеми акцизата за 0,15 денари по парче. Од 1 јуни 2016 па во наредните 7 години, поточно до 2023 година, акцизата се зголемува за 0,20 денари за парче. Пресметките покажуваат дека кутија цигари која сега чини 120 денари, по 8 години само со зголемувањето на висината на акцизата ќе чини 154 денари. Последното поскапување на цигарите беше во јуни минатата година, кога цената се зголеми за 3 денари од кутија.